Ти си победник на М2, но сепак реши да проложиш на Звезда Гранда. Дали го доби она што го замислуваше кога ќе добиеш со М2 победата или? Вака, М2 победата се случи 2011 година. Траеше додека траеше, беше супер. Имам од М2 3 песни и еден спот, фестивали, настапи, гостувања. Им благодарам многу за тоа, но како што кажав, траеше додека траеше. Па решив да си ја пробам среќата на друго место, да не застанам тука. Зошто баш Звезда Гранда? Звезда Гранда. Голем пазар е Србија. Многу време и многу години се снима Звезда Гранда, веќе околу 10 години. Решив да пробам поради тоа што, ете, како што кажав, М2 застана, решив да продолжам понатаму. Во истиот момент се поводи Звезда Гранда да има прв пат во Македонија аудиции, решив да пробам. А во вториот круг ќе се надпреварувате 120 на души, дали ќе продолжиш македонски, ќе биде српски, ќе биде што мислиш? Практикувам да пеам и српски и македонски. Секогаш во баражот ќе практикувам да пеам македонско. Сега кои песни уште немам одлучено за вториот круг, али со тек на време ќе одлучам и тоа. Таму те споредија со Тоше. Сега за нив тоа е окей, во Македонија дали сметаш дека тоа антипатија ќе ти донесе? Тоа е и добра реклама, али е малци и антиреклама. Ја не сакам такви споредби. Чи Тоше е еден и единствен, знаеме кој е Тоше. Знаеме кој беше Тоше во Македонија и во Србија и сегде. Не сакам споредби со никој. Тоше е Тоше, јас сум Филип и сакам како Филип да ја градам мојата кариера. Ако не успеш, не дај Боже. Боже мој, не секогаш победниците се оние кои успеваат на крај све, тие со првите места. Значи, ја нормално ќе лажам ако кажам дека сакам само ете. Го поминав првиот круг и супер е сега све. Боже мој, ако не победам, ако не влезам во таа машинерија, никому ништо. Може ли во Македонија се успее само со поп песни или сепак може да се прилагодиме малце на тоа балканското, како што има српски песни, значи малце еднаква турбо фолк, не целосно, но да се има може да се успее, ја мислам дека може. Мислам дека е полесно да се успее со, како што кажа, турбо фолк и такви некои песни, али сметам дека може да се успее со поп рок. Тоа е стилот кој јас би сакал да го негувам. Што очекуваш од македонската публика? Очекувам поддршка. Поминати сме од Македонија околу 10 кандидати и сите ние очекуваме поддршка прво од Македонија, па после од околните земји, пошто е нели регионално шоу. Така, како се однесуваат кон вас кон македонците таму? Супер, прифатени сме одлично. Секогаш кога одиме на снимања сме прифатени супер, не прашуваат, се зезаат со нас на македонски, убаво прифатени сме. Има уште нешто јас што не те прашав, сакаш да си го напоменеш? Поздрав до сите читатели на Република, благодарам за ова интервју и се надевам дека ќе се видиме во наредна прилика.